биде. Во пресрет на 23-тата седница на Советот на општина Кочани утре ќе заседаваат комисиите за земјоделие, финансии и буџет, комисија за сообраќај, култура и образование и комисијата за мандатни прашања. Утре членовите на комисијата за сообраќај ќе одлучуваат дали предлог одлуката за измени во користењето на јавен простор за паркинг услуга во централното градско подрачје ќе добие нова комунална такса. Комисијата за мандатни прашања ќе го разгледува и надополнува решението за избор на член на Управниот одбор на детската градинка Павлина Велјанова. Колку проекти реализирала општина Кочани во првиот квартал од тековната година, како и колкаво е задолжувањето на општината во рамките на проектот за подобрување на општинските услуги, ќе анализира Комисијата за финансии и буџет и локален економски развој. На дневен ред на Комисијата за земјоделие е информацијата за обемот на производство, пласман и цена на оризовата култура за оваа сезона. Годишните програми и извештаите за работењето на општинските образовни установи ќе ги утврдува Комисијата за култура и образование, која ќе одлучи дали следниот период ќе се формираат паралелки со помал број на ученици во општинските основни и средни училишта. Редовната 23-та по ред седница на Советот е закажана за впеток со почеток од 9 часот и 30 минути.